Скопските пожарникари се обучуваа да даваат прва помош на повредени во сообраќајќи или во случај кога има повредени при гаснење на пожари. До сега во Македонија има 25 парамедици, а се очекува бројот на обучени пожарникари да расте. Обуката траеше теоретски дел скоро 10 дена, сега продолжува практичниот дел кој што ќе трае скоро недела до две. Првично добивме веќе, ќе добием, имаме веќе од 2015 од соработката со Линка Крос, имаме веќе обучени 25 парамедици, значи сега ќе добием уште нови 25, така да бригадата ќе бруи негде со 50 луѓе што ќе имаат сертификати за давање на прва помош. Обуките против пожарникарната бригада на град Скопје ги спроведа заедно со невладината организација Линка Крос, американски обучувачи за парамедикал и брзата помош на град Скопје. Проектот е пример за зголемување на капацитетот на пожарникари и покрај тоа соработка помеѓу повеќе државни институции, заедно со невладина, заедно со еден синдикат. И покрај тоа мислам дека преку проектот ние покажуваме дека се грижиме за оние кои се грижат за нас во такви итни случаи. Годинава во предавањата се вклучени и здравствениот дом Скопје со тројца лекари за прва помош. Нашите служби непосредно секогаш се сретнуваат, значи во такви ургентни ситуации и сметаат дека нашето искуство во однос на справувањето со ургентни ситуации и одредени постапки ќе им биде доста од полза на лицата од противпожарната бригада. Оваа година нема да има нови обуки за парамедикал, но обучени се 18 новопримени пожарникари, кои се подготвени да даваат прва помош на повредени. Со овие обуки и тренинзи ќе се олесни работата на екипите на брзата помош.